Расте бројот на нови случаи во Велес и велешко енормно. Секојдневно сведочиме на високи бројки на нови случаи, но ситуацијата дополнително се влошува затоа што најголемиот дел од новозаразените не можат да утврдат од каде се заразиле и покрај вклучениот црвен аларм од страна на здравствените власти за територијата на Велес, полициските службеници на секторот за внатрешни работи Велес се со полни раце работа. Сѐ уште се санкционираат висок број на граѓани кои што не ги почитуваат мерките за заштита. Само во текот на изминатите 24 часа на уредбата за носење на лична заштита казнети се 32 лица во Велес. Портпаролот на СВР Велес апелира до сите граѓани почитување на мерките за заштита. Строго почитување на сите одлуки што се донесени од владата, да се заштитиме самите себе и нашите најблиски, нашето здравје. Во противвредност на 20 евра, инаку доколку се плати веднаш или во рок од 8 дена, 600 денари. Инаку од денеска маската на отворено е задолжителна дури и кога сте сами.